60 пациенти се на болничко лекување поради коронавирусот во Штипската клиничка болница. Од нив 57 се на инфективното оделение и 3 на кожното, плюс дополнителни 8 во дневната амбуланта. Според информација од извештајот од болницата, во изминатите 24 часа регистрирани се 5 новопримени пациенти, исто толку се испишани. Од хоспитализираните 46 имаат потреба од кислородна подршка, односно се приклучени на апарати за дишење, а вакцинирани се 16 лица. Во изминатото денонокие битката со COVID-19 во Штипската болница ја изгубило едно лице на 84 годишна возраст. Слободни се моментално 10 кревети за COVID пациентите, од кои 7 на инфективното оделение и 3 на кожното, информираше портпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. Во Кочани хоспитализирани се 17 пациенти, од кои 8 се вакцинирани, а 3 се на кислородна подршка. Во последните 24 часа нема новопримени пациенти, а испишан е само еден. Нема регистрирано ниту починати лица и слободни се 10 кревети за COVID пациентите, информираат од Кочанската болница. Во општините од истокот моментално активни се 834 COVID случаи, од кои најмногу во Штип 264 и 230 во Кочани. Троцифрена е бројката на активни COVID случаи во Делчево, односно таму има активни 111 лица. Двоцифрена е бројката во останатите општини од истокот, освен во Пехчево, каде има само 7 позитивни корона пациенти. Според информација од Министерството за здравство, заклучно со вчера, во земјата се направени вкупно 1.421.951 тестирање на COVID-19. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани лица во земјава од почетокот на епидемијата изнесува 208.467. Бројот на оздравени пациенти е 192.745, починати се 7.307 лица, а бројот на активни случаи изнесува 8.415.